Извидниците од Македонија, Турција, Србија и Косово се дружија кампувајќи во тетовското Арабати Баба Теќе. Извидничкиот камп по трет пат го организираше Здружението Калкан од Тетово. Овој камп не е само извиднички камп. Овој вид на камп е камп на пријателство, на мир, соработка и може да ги употребуваме сите убави зборови за да се објасни значењето. Од 2010-та година го организираме кампот во Тетово. Ова година имаме поголем камп затоа што немаме гости само од Турција, туку имаме и од Нови Пазар и од Косово. Од Сојузот на извидници на Македонија со Здружението Калкан работат на создавање извиднички одред во Тетово. Пред се, извидниците овде ќе работат на едукација, значи едуцирање на младите луѓе како себе си да изразнат себе си во подобар човек кој што е конструктивен, има активна, конструктивна улога во општеството, а преку едукацијата секој од децата кои што ги гледаат овде ќе работи кон сопствен персонален развој, значи на повеќе полиња, значи од културен, емоционален, социјален, физички план, така да навистина еден сеопфатна едукативна програма која што е сегментирана да ја развие младата индивидуа базирано на позитивни вредности. Овој извиднички камп доби поддршки од Тетовската локална самоуправа. Апсолутно, секогаш ги поддржуваме, мислиме дека се добри активности, се меѓународни, не се многу скапи за нас како општина да ги поддржиме, а ги поттикнуваат младите и да соработуваат заедно и да се грижат повеќе за природата и да воведат едни вредности што ние ги сакаме како општина. Така да и оваа година ги поддржавме и мислиме дека ќе ги поддржиме и идните години, доколку, на пример, ова се шири и се проширува како активност. Кампот е поддржан и од турската агенција ТИКА.